Zdravo, dragi prijatelji, pozdrav od nad 3000 metri nadmorska visina. Se nalazimo na najvisokite vrhovi na Tirolskite Alpi u Austriji. Ve molim, samo za kratko, napravite jedan krug, pogledajte ovo ubavine kaj se nalazimo. Vidite ova belina, ovo čist vazduh, ovo prostranstvo, ova u bukvalnom smisla na zborot Božja ubavina. Гледате колко е удобно. Врвот што сега го видовте е всушност највисоката точка на Тиролските Алпи. И сега сакам нешто да поразговараме на темата што нормално ме инспирира кога сум овде на вакво место. Како што гледате овде нема многу луѓе, како што гледате не е загадено и како што гледате овде секој еден кој што е присутен дошол за да ужива. Никој овде не дошол затоа што не сака. Сите се затоа што не сака, сите се овде затоа што сакаат. Но, за да се искаш човек овде и за да може да ужива во тие убавини, прво треба да биде научен да паѓа многу пати со скии. Најголемата заблуда која што ги разликува богатите од сиромашните луѓе е токму таа што богатите луѓе знаат дека низ грешките, низ паѓањата, низ трошоците, низ болките, низ губитоците растат и почнуваат потоа да уживаат. Сиромасите луѓе се учени да не грешат. И за тоа е виновен, верували или не, нашиот школски систем. Нашиот школски систем не учи ние да не грешиме. Внимавајте што ќе ви кажам се. Редко кој ќе ве научи на тоа, оти јас тоа не го знае. Формулата за неуспех е тенденцијата да не правите грешки. Формулата за успех е што е можно секој ден повеќе да грешите. Не постои врвен скијач кој што научил да скија без да падне 1000 пати месечно, не во животот. И не постои скијач кој што знае да скија, а не паднал 100 пати. Значи, успехот е збир на огромен број на грешки. Неуспехот е тенденција да не грешиме. Но од кога човек ќе направи многу грешки, што прави? Учи. Прво станува свесно компетентен, за тоа сме зборели, и потоа станува несвесно компетентен. После многу паѓања на поники, многу паѓања на копанки, многу паѓања на маврово, на шапка, јас сега успеав овде да уживам и да се скијам низ Алпите. Но ако не паѓав на поники, ако не паѓав на копанки, на нижеполе, на Банско и така натаму, немаше да може да уживам на 3000 метра на Тиролските Алпи. Исто и со животот, исто и со бизнисот. Ако не сте спремни да изгубите пари за да научите, ако не сте спремни за да платите за да ве научат, ако не сте спремни да ризикувате, ако не сте спремни да боли, ако не сте спремни да ја платите цената, што заслужувате ако добиете неплатен? Ај размислете во животот. Дали се што сте добиле бесплатно и без грешки, на крај не ве чини најмногу. Грешите слободно, паѓајте и на крај ќе се уживате во овие прекрасни Алпи. Сега останете ми со здравје, затоа што треба малце и да се уживате. Имајте видовте, животот вас ве сака, прашајте се дали вие го сакате животот.